Гостиварци повлекуваат црвена линија за Русино, децидни се за дислокација на депонијата и не се согласуваат со никакви поинакви решенија. Вчера вечер граѓанската иницијатива Стоп Русино чист воздух за Гостивар одржа состанок и ги утврди ставовите и барањата со кои ќе излезат на јавната дебата што ја организира општина Гостивар утре. Итно да престане значи палењето на постоечките ѓубришта што се во Русино. Втората точка беше да се затвори Русино, значи тоа е ѓубриште, не е депонија. И третата точка да се превземат итни мерки за чистење на понатамошно значи деспување со актуелните ѓубришта што сте во моментот што се во Русино, бидејќи понатака ќе ствара еколошка катастрофа за градот. Значи компромис со здравјето не се прави. Значи тоа е битно да се знае, бидејќи станува збор за многу реална ситуација што се однесува за здравјето на граѓаните. Градоначалникот на Гостивар Арбен Таравари досега во неколку наврати изјави дека ингеренциите на општината за Русино и се одземени. Денес преку соопштение Министерството за животна средина го демантираше. Владата не одзела надлежности за управување со отпад на ниту една општина, извести Министерството. Оттаму информираа за проектот за уредување на Русино како регионална депонија за полог со вкупна финансиска рамка од над 8 милиони евра. До започнувањето на функционирањето на јавното регионално предпријатие за Русино и проектните активности за изградба, обврската за оперирање со постоечката локација е се уште надлежност на Општина Гостивар и јавното предпријатие Комуналец, нагласуваат од Министерството. Според нивното објаснување, Општина Гостивар преку Комуналец има обврска да наплаќа за депонирање на отпадот и со тие средства да ја одржува локацијата, со технички услови за заштита на животната средина, спречување на влез на неформални лица, обезбедување од пожари и слично. Додека локалната и централната власт си ја предаваат топката на одговорност, состојбата на Русино останува алармантна. Депонијата не престанува да гори, граѓаните се гушат во чад кој особено се чувствува во вечерните часови. На жешкото време, среде лето, не можат да отворат прозорци заради неподносливата смрдеа и загадување.